во однос на референдумот, видете, ние имаме научени лекции во однос на ова. Се сеќавате дека опозицијата инсистираше и на референдум за договорот со Грција. Тоа беше една долгорочна заложба, која што беше во сите политички програми на опозицијата со години. Тоа во 2018 година го прифати и владата, тогаш на премиерот Заев, и решивме да организираме референдум, кој што партијата која што го бараше со години, на крајот реши да го бойкотира. На тој начин, мислам дека отвори една, да речам, дамка или остави една сенка на целиот тој процес, иако можеше да учествува и да се затвори тоа прашање. Мислам дека тоа треба да не биде научена лекција, дека овој пат имаме доволно капацитет и легитимитет на институциите, особено на собранието, да дискутира, да разговара и во еден демократски процес на диалог да се обидеме да дојдеме до двотретинско мнозинство, што е сосема доволна гаранција и доволен легитимитет за уставните измени и без референдум. Ова е мој личен став, владата не расправала и не донела одлука или став по ова прашање, но мој личен став е дека од тоа нема потреба и дека е подобро институциите да се ја превземат својата одговорност, наместо да се користи евентуалниот референдум за манипулација или политички поени.